Задача 10. Последна за ова вечер. Тина имала 3 пати повеќе стикери од Џули, додека Јован имал 4 пати повеќе стикери од Џули. Откако Тина дала 10 стикери, а Јован дал 30 стикери на Џули, сите тие имале еднаков број на стикери. Колку стикери имал Јован на почеток? Наведум, оваа задача има многу имиња и многу услови. Затоа да почнеме со ред. Видиме кој се учествува во оваа задача. Тина, Џули и Јован. Сите имале одреден број стикери. Да почнеме со ред. Тина, Џули и Јован. Това се тројцата учесници во задачата. Тина имала 3 пати повеќе стикери од Џули. Ако бројот на стикери на Џули го значиме с помош на следниот правоаголник, повторно ќе го користиме методот на моделирање со модел диаграми. Тина има 3 пати повеќе стикери од Џули. Тоа значи дека бројот на стикери на Тина ќе го представиме со 3 идентични правоаголници како оние на Џули. Затоа што Тина има 3 пати повеќе од Џули, а додека Јован имал 4 пати повеќе од Џули. Тоа значи тоа се трите, тоа исто како Тина и уште едниот дел 4 пати. 4 идентични правоаголници. Забележувате дека Јован има еден дел повеќе од Тина. Сега да видиме со условите со задавање. Тина дала 10 стикери. Тина овие 10 стикери дала 10 стикери. Овој дел се 10 стикери што таа ги дала. Јован дал 30 стикери на Џули и на крајот сите тие имаат еднаков број на стикери, бидејќи на крајот треба да завршат со еднаков број стикери. Овој дел се стикерите што ги добила Џули, а ова е значи делот што Јован го дал, односно 30 стикери. На крајот имаат сите еднаков број стикери. Значи, ова е делот што Јован го дал на Џули. Сите имаат тројца еднаков број на стикери. Ако добро можете да забележите, ако ги разгледаме деловите на Тина и делот на Јован, ако се обидам да ги прецртам уште еднаш, ќе забележите дека ако ова е моделот на диаграмот на бројот на стикери што го дал Јован, а ова е делчето стикерите што го даде, значи тоа е овој дел и целиот дел што го дал Јован. Забележите дека ова е 10, делчето правоаголник што е исто како делот што го дала Тина, че тоа е 10, тоа е 10, а бидејќи вкупниот број на стикери што го дал Јован у 30, значи еден дел представува 20. Значи Џули има 20 на почетокот, Јован на почетокот имал 5 пати, 4 пати повеќе од Џули, значи еднаш 20, уште еднаш 20, уште еднаш 20 и уште еднаш 20, или 20 и 20 40, 10 50, 10 60 и 20 80. Значи Јован на почетокот имал 80 стикери. Значи Јован имал 80 стикери, Џули имала 20 стикери и Тина почетокот, бидејќи Тина има 3 пати повеќе од Џули, има 60 стикери. Ајде да го провериме решението. Тина, откако дала 10, Тина ја останале 50. Јован имал 80,
Кога дал 30, него му останале 50. Кога Џули добила 30 од Јован, и таа има 50. Значи сите имаат по 50. Значи одговорот на задачата Јован на почетокот имал 80 стикери. Со што ја решивме и оваа задача.